Добар ден, почитувани гледачи. Понеделник, 16 часот. Стартуваме со нов сет на изданија на емисијата Очи во очи. Ви благодариме што сте со нас. Денеска ќе позборуваме поопширно за регионалните иницијативи, Берлински процес, па Отворен Балкан, ги имаме ли очекуваните резултати. Берлинскиот процес започна пред 10 години, иницииран од тогашната канцеларка на Германија, Ангела Меркел, а последниот самит за ова иницијатива се одржа во Тирана во октомври минатата година, каде на дневен ред беа вообичаените тековни проблеми, потенцијали и предизвици за Западен Балкан, интеграција на регионалниот пазар во Европскиот преку зголемена соработка со соседите, планот за раст на Западен Балкан и други пропратни работи како делот подобрување на конвергенцијата со Европската Унија. Во Македонија веќе се стапени на сила договорите подпишани во рамките на овој берлински процес, договорот за слободно движење низ Западен Балкан со лични карти, договорот за признавање на високообразовните квалификации, што овозможува мобилност и академска соработка на студентите, професорите, академските работници, има договор за признавање на стручните квалификации на доктори, стоматолози, архитекти и последниот за медицински сестри, ветеринарни хирурзи, акушери, фармацевти, сите овие професионалци од овие професии веќе може слободно да работат, да ги нудат своите услуги било каде во нашиот регион. Но додека берлинскиот процес е за сите од Балканската шесторка, Македонија, Србија, Албанија, Косово, Црна Гора, Босна и Херцеговина, иницијативата Отворен Балкан, или како што беше позната порано, Мини Шенген, е малтене ексклузивна само за три – Македонија, Србија и Албанија. Во рамките на ова иницијатива од минатата недела почна да функционираат договорите кои уште повеќе треба да не интегрираат со нашите два соседа. Тоа се слободен пристап до пазарот на трудот и единствена електронска идентификација. Накратко, доколку сте заинтересирани да работите во Србија и Албанија, се што треба да направите е да се извадите идентификацијски број со кој ќе аплицирате за одобрение за пристап до пазарот на трудот во било која од овие две земји. Но кои се придобивките, кои од овие две иницијативи, кои веќе ги видовме на дело, а не останаа само на хартија? Има ли недостатоци во тоа како се направени договорите, особено Отворен Балкан, земајки во предвид дека е, например, Црна Гора и не гледа некоја особена поента во тоа да учествува, а и кај нас имаше критики? Не приближија ли до Европската Унија или барем едни до други? Со ова ја отвараме нашата денешна дискусија. Дали веќе го имаме и првиот гледач на линија? Ало? Добар ден, повелете. Добар ден, почитувана водителка Дина од Скопје. Без слушам. Јас ве поздравувам од срце и ке ве замолам 30 на секунди да видите парламентарно. От и она некен што го доживеа од вас во петокот, не беше крајно коректно од ваша страна. Не се сеќавам што било ово петокот, но сигурно било нешто што се коси со нашите правила на емисијата, кои што не ги одредувам јас. Но повелете на темата. Добро, ќе повелам на темата, ама вака, ако мислите дека ќе бидете центар на вашата телевизија, се лажете. Еве сега за темата. Никој не е центар на нашата телевизија, ова е тимска работа. Но повелете, уште еднаш ќе ви речам за темата. Мислам дека ни е интересно. За темата. Ја немам намера да противречам со вас, затоа што вие тоа не го заслужувате, не јас, нели? Во врска со темата, ова Отворен Балкан, тоа е зацртано многу поодамна и за подсетување, тоа мислам дека го иницираше председател Вучич, па потоа Заев и така натаму, некој застој имаше, ама сега гледам дека оние скептици, да речеме Босна и Херцеговина, Црна Гора и типично ние држави кои што бевме во заедницата на нашата сакана поранешна Југославија, сега и они аплицира, така да кажам. И јас со оваа возраст сум многу задоволен на се тоа, затоа што стварно преку тоа гледам една иднина и перспектива на до овој дел од Балканот, поготово на оние републики кои што бевме во една
заедница. Да, ова на почеток што го кажам во слободна тема, неки имате право да ме попречите и да го кажам она што ми тежи. Можеме веднаш да престанеме, бидејќи денеска е понеделник, нова тема која не е слободна, односно не е отворена. Имаме точно зацртана тема на која што би сакале да го слушнеме вашето мислење и мислењето на сите гледачи кои што би сакале да се придружат во нашата дискусија, но јас ви благодарам за вашето јавување. Продолжуваме со наредниот гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете, ве слушам. Видете, овој отворен Балкан мене ми мириса како нешто некое копија од Југославија што беше, но та дисциплина ќе нема што е имаш Југославија, овој отворен Балкан ќе биде раштиман Балкан, ни ќе се знае кој кај барат работа, ни кој кај работи, ќе работи 5 дена, ќе избега, ќе оди на друго место, ќе нема некоја стабилизација. Народов плива, со замижени очи, не знае кај оди. Ние државава мораме да ја затврстиме внатре фирмите да се развијат. Сега ќе доаѓале од надвор луѓе да работат кај нас, работници, работели. Ми тие, ако и плаќаме тие дупло него овие што зема нашите плати, одовди платиме нашите, тие ќе работат. А да дојдат тие за истите плати што ги имаат нашите тука, никој нема да дојди. Ја не знам што замислуват. Ако мислат туристички само да се движат, да шетат, тоа окей, нема проблем. Личната карта в джеб и шетај. Дали имаш у джебчето пари, не е битно. Важно, имаш лична карта, можеш да помниш границата. Ова, сето, некако мене ми е чудно, чудно што нема више дисциплина меѓу луѓево. Некој по мене многу ме критикува, се јавува многу. Па се јавувам, зборувам, ја нити знам да мразам некого, нити да навредам. Ама оно што гледам што не чини, го критикувам. Ја сакам секој човек да живеј, да му биде арно. Било кај да се наоѓа. Отворен Балкан, сите го сакаме да е слободно да живееме. Ама зависи дали Трњево ќе се зголемат, или земјава ќе се обработи, па тој отворен Балкан да заживеј. За времето на Југославијата беше. Благодарам за вашето јавување. Да, еве, идејата е ветувачка, има голем потенцијал, но колку се спремни владите во секој од државите да придонесат кон реализацијата. Дали можеме да кажеме дека под водство на Европската Унија, но сепак таа, ако ни остави отворени раце, ќе чека да покажеме резултати од тоа како ќе ги реализираме овие иницијативи, па за да докажеме дека сме спремни да се интегрираме во уште поголема Унија, кој ова е лимитирана само на неколку земји, а може би треба да докажеме како со помал број функционираме, па за да станеме дел од поголемо семејство. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден. Ве слушам. Па, нема врска, мислам, дека ова со тоа како ќе се покажеме, како да е предиспит, па за апликација за европските, за пријам во Европската Унија, бидејќи таму имате јасни задачи и домашни работи што треба да ги исполните или да се трансформирате за да пристапите кон тоа друштво. Тука да не се лажеме дека ете, ако сега дека покажеме резултати, тоа позитивно ќе биде семитито, што е добро. Овдека е добро тоа што најголемите што беа скептици полека ги се разобедуваат. Каде ќе се видат позитивните можеби резултати во оваа работа? Веќе че мер сега го имаме автопатот Бехтел и Енка. И са Бехтел и Енка не може кај нас да не дадат доволно работници за него. Може да идат сега во Албанија, согласно овој договор, од северниот дел на Албанија или пограничните места што гравитираат према Македонија, да регрутираат работници за да работат на изведба на автопатот. Фактички, значи, може да најдат работна сила по-лесно, отколку кај нас. Додуши кај нас има, меѓутоа, ние нели бараме по-високи плати и останато, а додека вие јавна тајна е дека и денес имате вијански граѓани што работат во Западна Македонија, непријавени. Сега само што добиваат право да го регулираат својот престој и регуларно да си работат и да заработуваат. Нели, они претежно работат во градежништвото. Тоа е јавна тајна, само да не речеме и овие поноќните барови. Или речи мер со Србија. Тоа не е таа трговска размена или со обраќајна
размена, значи што побрзо да поминува шлеперите на царина и така да задржувањето. Значи во некој сегмент тик има подобрување, но за да кажеме генерално дали е идејата добра, треба да го знаеме договорот што се предвидува и како ќе се развива и кои се обврските на земјите за да тој многу побрзо се развива. Значи секоја држава дека има обврски. Е сега ние почнуваме од најлесните, подиме према најтешките. Така да се пополека, ништо не. Благодарам за вашето јавување. Одме веднаш со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, ве слушам. А мене ли гледате луѓе дека ни се случуваат контрадикторни работи? 90-та година се отцепивме од Југославија, се радувавме како мали деца, независна Македонија, ти реков ми реч. За да сега, со Албанија, со Србија, отворен Балкан ќе правиме, односно со истите тие држави. Па не ли е тоа смешно? Значи, што сакам да кажам? Треба да се разбуди македонскиот народ да свати дека Македонија никогаш нема да влезе во Европска унија и никој нема да влезе од Балканот, додека овие душмани од Запад, значи Франција и Германија под команда на Америка, не ја креираат голема Албанија и голема Бугарија. Или цела Македонија ќе оди во голема Албанија или поделена. Тоа е целата приказна. Ќе земе парче од Босна, од Црна Гора, од сегдека, како што зацртале американците. Толку едноставно. Па не ли гледате дека Словенија е во Европска унија, што е точка во однос на Турција, а Турција не ја пуштаа 30 години. Како не ви е јасно дека се е политика? Украина ќе влезе пред Србија, пред Црна Гора и пред сите. Гледате ли што се случува? Само измислуваат приказки за да не влеземе додека не ја расурат комплетно. Од друга страна, преку домашни предавници ни даваат штетни договори за да се уништи македонскиот идентитет, да се албанизира држава, да се бугаризира македонскиот народ, демек македонците не се македонци, него бугари со бугарска историја. И тоа е целата приказна што ни ја прават. Како не гледат? Во овој отворен Балкан, зашто не влегува Босна и Црна Гора? Тука е... Добро, ви благодарам за вашето јавување. Доколку имате сомнежи за успешноста на овие иницијативи, колку би ни требале, еве можеме да зборуваме. Дали ги гледате овие иницијативи како привремено решение или пак може би трајно? Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Го подржувам овој претходни, мада еднаш ме навреди, не ми ја разбра. Поентата нема врска, се зборуваме за темата. Јас мислам уште пред две недели на вашата телевизија многу беше јасна манепанта на мисијата каде што не бој да се надевате дека Македонија ќе истапи да биде приведа во Европска унија. То го кажава Европскиот совет. И сега, јас точно е така за мене. Саве, тоа има да се среди сето заеднички да биде, не ние име да промениме, како што го променаме, не бугарите да внесиме, а бе джало да го внесиме во уставо, тоа ќе се биде така. Или ќе одиме во пакет, или не. Како во пакет Европска? Во Европска унија во пакет ќе одиме како второкласни држави. Што не му е јасно сега на овие политичари уште што лажат сега, че еве, ние за Европа правиме, одиве, мотото ние на партијата Европа. Која Европа бе? Слепи сте, чори сте, ова во наводници. Не гледате што ни се случува, не гледате што ни кажува. Од втора страна, гледајте, излегуваат председатели, се изборуваат, како да се за Албанија председатели, не за Македонија. Што бараш бе, македонски народе, појте? Добар си, трпи, добра е ова власт за тебе. Терај си и уживај си. Како ќе биде че ова власт, така ќе биде. И председател утре ќе бидете во собрание. Седете си дома ко мене. Ве поздравувам, не знам колку имам време.
Поздравам и аз вас, ви благодарам за вашето јавување. Како беа осмислени договорите од Отворен Балкан? Тоа беше со цел да придонесат кон отстранување на бариерите кои попречуваат трговијата и слободното движење на луѓето. Дел од економските експерти сметаат дека ние како Македонија би имале добивка од сезонски работници, особено во областа на земјоделието, туризмот и градежништвото. Ќе успеат ли во тоа, ќе успеат ли ове иницијативи да ни донесат нешто такво, би дошле ли кај нас луѓе од соседството по работа? Еве, веќе над 700 македонци изразили интерес за работа на пазарот на Отворен Балкан за неполна недела откако се активираше мерката. Председателот на Стопанската комора на Србија, Марко Чадеш, единствениот пазар на труд помеѓу овие три земји го нарече револуционерно. Тоа е голема работа за економијата, бидејќи сите ние се соочуваме со недостиг на работна сила, како и проблеми во низината структура. Но сите ние се соочуваме со ваков недостиг на работна сила малтене во истите области. Платите исто така ни се горе-долу исти, ги имаме слични, ако не исти бюрократски проблем, истиот проблем со правниот систем и нивото на развитокот на демократијата, слично ниво и на корупција. Што ќе биде пресутно за потенцијалните работници од овие три земји помеѓу изборот каде ќе работат? Зошто некој од Албанија или од Србија би избрал да работи кај нас и обратно? Зошто некој македонец би отишол кај нашите соседи, што ќе биде пресудно, дали само платата или некои други моменти. Продолжуваме со наредниот гледач. Добар ден. Здраво. Повелете, ве слушам. Па, ја би рекол, овој Берлински процес прем не ми е јасно од кај изникна сега овој збор. Тој е веќе од пред 10 години, сега само се реактивираше минатата година. Аха, затоа што малку ме збунува коментарот. Тоа е всушност почетокот Балкан, на Отворен Балкан. Сум се изјаснил како голем противник на тој Отворен Балкан, затоа што тој Отворен Балкан го нудат како алтернатива западњаците, кои што ако веќе толку не сакаат да примат во Европска Унија, а можат да примат, да речеме, можат, еве да речеме, тие што се противат против примањето на Македонија во Европска Унија, не им дадат по една цигара или пура на тие представниците на нашиве јужни, северни, источни, западни, северо-западни комчи и по едно кафе таму, дали нес кафе ќе пија, дали стандардно кафе, нека испија таму кафе, нека и нека се изгласа тоа влез во Македонија, на Македонија во Европска Унија, како што можеше да се направи тоа со Украина, као Деме Орбан требал да пие кафе, и го реши одма проблемот, одма договори, направија све, готово уште да примат Украина во Европска Унија. И са много безобразни предлози од страна на таа Европска Унија. Више, она е, како да ви кажам, на изумирање. Може тука уште нашиве политичари, медиуми и све останато пробува да представат Европска Унија како китка за мирисање. Не е тоа, да ние киткине по джунгли на амазонски, онде како и што ти пушта интересен мирис и се навлекуваш на него и на крај. Зашто зборувате, извинете? Мало? За што се однесуваше вашиот коментар, последниот? Па, амазонски цвекиња, китки. Нели има едни што пуштаат мирис и мувата влегува внатре и бива изедена. Така ние ќе биде. Добро, се извинувам, не ве. Не ве разбрав поинтата, но благодарам што пояснивте ве крајот на, кон крајот на вашето јавување. Дали е алтернатива на Европската Унија или пак може би треба да ја сметаме како наместо обични степеници, да ја сметаме како ескалатор кон Европската Унија? Уште едно отворено интересно прашање за кое најверојатно времето ќе покаже и пак ќе зависи од тоа како ние ќе ги имплементираме и реализираме сите договори кои што беа подпишани во рамките на овие две иницијативи. Продолжуваме со наредниот гледач. Добар ден. Ало, добро ден. Повелете. Ова тема не е во интерес на граѓаните. Што, Берлински процес или Отворен Балкан? Што не е во интерес на граѓаните? Залажување во не на
на македонскиот народ. Ове другите држави си брате, државите, да речеме си, економијата, стабилноста, безбедноста, не се откажуваат од својата еднина, што ти знам за јазик и историја. Со кај нас само се случува. По случување не е ни срамје да го дебатираме. Каде е економијата што битува? Кај се платите? Каде се инвестициите? Каде се за на народа што битува ова, на памет ова влада, ова, не народна влада битува? И лекови ефтини, да че ми ја тие спората сега, луѓето колку страдат. Ништо не е исполнено. И ова ќе го иште, ќе разтражиме, ќе го бараме, ќе задржува државата, народа на просечки став го довен сега. Социјални проблеми. Де, за Европска унија што треба животни останат да по-добре, економија по-добре, демократија има сусо да владее, да нема луѓе невработени, да има ефтини лекови, да има да не страда за луѓето за потреби за лек, а да ги на црно да ги продават. На што личи ова? Социјална права. Социјалните права, какова наша земја, наша социјалната за сама, се откажава од народа Македонија. Македонија не смее да каже. Што му е народо важен? Се знам, пред избори, што му е? Што се работија за овие 7 години? Само задолжија државата и ништо друго. И сега, дај. Благодарам за вашето јавување. Мислам, нека сепак имаме некои придобивки. Еве, после рекламите можеме подетално да позборуваме за тоа. Останете со нас, се враќаме наскоро. Продолжуваме со нашата денешна тема, Берлински процес и Отворен Балкан. Дали веќе ги имаме очекуваните резултати, но и кои се предизвиците со кои што се соочуваме. Несомнено е дека веќе имаме многу придобивки, еве може да патуваме само со лична карта ни со соседството, доколку сте студент или професор, имате зголемени академски можности и така натаму, но секако има и предизвици. Председателот на Сојузот на стопанските комори Трајан Ангеловски во интервју за РСЕ вели дека на долгорочен период Отворен Балкан би ни дал економски придобивки, но сега за сега нашата економија е најслаба од трите земји потписнички, што значи дека ќе има нов одлив на работници од нашата земја кон нашите соседи. Сепак, со што можеме ние да им парираме на Албанија и Србија, особено во економскиот сектор? Продолжуваме со гледачите. Добар ден за наредниот гледач, доколку го имаме на линија. Да, ве слушам, повелете. Во емисија сме? Да. Па вака, полесен плен ќе бидеме и за србите, и за албанците. Ако зборуваме македонски, тогаш во нашите документи да ги пишува дека сме, ако патуваме, да ги менуваме документите, ако одиме за Албанија, дека сме албанци, ако одиме за Србија, дека сме срби. За да поминеме по-добро, да не линчуваат. Едно. А кога имало такви проблеми? Секогаш. И ќе има. Се уште ќе ги има. Тоа е неминовно. Јас тоа ви го тврдам и главата ќе дојдам на сред площад на вашата Македонија, ќе ја ставам. Ако не е така, да ме пукнат сите да ме пукат. Оние што ги ставаат главата за ова држава, сите загинат. Јас се извинувам само ако може малку погласно да зборувате. Па и вие не зборувате некогаш гласно, па и јас така сега зборувам, зашто душата ми е. Ни погласно да зборувате за да ве слушнеме. И јас и гледачите. Треба да зборувате погласно и јас не ве слушам кога сакате да го добиете одговор дали полесно ќе поминете кога ќе отидете во друга држава. Тоа го сакате вие да го знаете. Јас ви го кажам. Значи, што треба да направите? Како Афродита. Треба да се пријавите како албанка, ако одите во Албанија, а таму како србинка. Дали ме разбирате или не? А имате ли некој конкретен пример кога тоа на вистина има така било? И тоа, илјадници примери, илјадници, глави ми секоја. И до ден денес не сакам да раскажувам повеќе,
Не сакав те мобилот. Добро, доколку не сакате да раскажувате повеќе, но не можете да приведете некои конкретни примери, тогаш каде оди дискусијата? Може да го исклучиме гледачот, само дека само некои спекулации, празни зборови, доколку имате случај таков да пријавите, повелете, се останато, мислам дека не води никаде. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете. Афродита, Отворен Балкан го признавам. Јас лично, еве зошто. Ние, како Југославија, бевме сема, кој исклучам Хрватска и Словенија, али тогаш бевме заедно, тогаш ние бевме Европа. Ова Европа се виде колку не сака нас и што сака да направи од нас. Ни една друга држава не е условувана ко нас. Менете име, направите ова, бугарите ова, и што ти ја знам, утре не знам што ќе му текне. Значи, го признавам, доки ќе се свести самиот народ, да види со кого, може би ќе се сетат по старите, платформа Глигоров и Зетбегович, и да не брав други, тоа беше сем овие две горе држави да останиме заедно. Тоа ќе си дојди, ама по време. Еша, каја е големата кочница? Ако денески, мислев, тоа ќе види тема, Хали Ахмети лупаше на бирото и велеше вака. Јас се ќе порадо бев за голема Албанија, ама не сум сега, овде е нашата држава. Еше, а тоа можете да го рачунувате дволично кажано. Еве зошто јас го поврзувам. Тој сами ја кажа, го цитирам, многу одамна пред 5-6 години, мене рече ми ја нудеше политичар Западна Македонија до онај пресеко како што е таму Западна Македонија, ама рече јас не сакам. Е сега јас поврзувам оти не сакаше Западна Македонија. Сега цела има на рака, со 12 души, 44 од СДС, што сака му прави и командова. Дури и председателот кој денески се тепат пак да биде листиот. Аби тој што во зади подпишуваше, зади што подпиша. Што подпиша? Последниот закон за коцка не го подпиша и го винија па се разделија. Свест? Поздрав до вас. Продолжуваме со наредниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Дали сте во програма? Во програма сте, да, ве слушаме. Сега вака, нас е местото во Отворен Балкан. Значи, Европската Унија ви ќе предрасват. Значи, јас сај работава, таму имаше протести, 90 протестира во Франција, во Германија и исто. Значи, сета роба што се взима од источниот блок се взима, од Русија и Белорусија и од Украина, и за тоа таа војна се води во Украина. Значи, ние никој пат не може да влеземе во Европската Унија за тоа што Србија не го признава Косово. А Србија, ако не го признае Косово и не ја примат во Европската заедница, а ние ќе војме у пакто Србија. И за тоа Македонија никој пат не може да влезе во Европската Унија. Значи, овие западни, поготово Америка, бомбардира Србија од Италија бомбардираа Србија од Авијано и затоа никој пат не може да влезме. Најдобро решение е Отворен Балкан. Значи, Југославија и имавме ни голем пазар, али Соединените Американски ја растипаа Југославија, а тоа најмногу поддршка и даде Словенија и Хрватска. Иначе и имавме ни голем пазар. И затоа никој пат Македонија нема да влезме во Европската Унија. Затоа Европската Унија биќе пред распад. Јас да работува со овие земјоделските протести во Франција и Германија. Ова е порака и од натрешството и пошироко во Македонија. Поздрав и пријатно. Поздрав и до вас. Ви благодарам за вашето јавување. Па еве доколку сметате дека црно и се пишува на Европската Унија, дали може би тоа значи дека ние треба повеќе да си гледаме за нашиот регион, поголема соработка со соседите, за да имаме придобивки на економско ниво и на сите останати нивоа на кои што сега се целиме, односно сега целиме да се подобриме за да станеме дел од Европската Унија. Што едно отворено прашање. Добар ден за наредниот гледач. Ало, добар ден.
Повелете, ве слушам. Само да го намалите звукот од вашиот телевизор, ве молам. А, да, се извинувам. Прво, македонскиот народ не е заспан. Балкан, јас го подржавам. Отворен Балкан го подржавам заради економија, заради слободен пазар и заради слободно одење. Со лична карта. Оно што го кажа пред малку, мене истото ми го рекоја пред 8 години, ти со српско презиме, Пајн се презивам, каде судиш во Косово? Мене никој ништо не ми направи. Ја патував доста во Косово таму. Зимав роба, да не ми стакуѓе тоа, кине зашто сум патувала. И уште патуваат луѓе во Србија, со лична карта во Ниш, купуваат патики, никој глава не му отсеча. Значи, ова е брука што се кажува, спекулати. Е, сега кажа за Орбан. Не е во темата, меѓутоа го спомна за кафе се продал. А за колку се продаде господинот Орбан, што го прими господинот Никола Груевски тамо? Да не мешаме баби и жаби. Имавте вие еден колега што викаше, ако не знаете да коментирате на темата, немој да се јавувате. Ви благодарам, пријатно и пријатен ден. Благодарам и на вас за вашето јавување. Во интерес на дискусијата, веднаш проложуваме со наредниот гледач. Дали го имаме на линија? Добар ден, Афродита. Добар ден, повелете. Па искористам денеска денот да на муслиманите им го честитам Рамазан. Се извинам само ако може малку погласно да зборувате, не ве слушам. Да искористам денеска приликата да на муслиманите им го честитам Рамазан и Господ сила да дај. Е сега, по врска со темата, тоа е добра работа. Поголема држава сепак има можности за поголема размена на капиталот, на стоката, робата, како што велиме, па спортот ќе се развива, па меѓу човечките односи ќе има поголеми контакти, така натака. Но, има една друга работа, тука што албанците, што се на територија на Србија, околу Прешево, значи, слободно ќе можат во Македонија да дојдат, и не можат додат во Србија од познати причини да работаат. Туку Бујановац, Прешево ќе доаѓаат во Македонија, значи треба да очекуваме доселеници од јужниот дел на Србија во Македонија. Исто така, мислам дека има во Косово албанци кои што имаат албански пасоши, па и Црна Гора кои имаат албански пасоши, а Македонија ќе биде добро место за работа. Значи, очекувам да доселување на поголем број албанци во Македонија за работа нормално и од друга страна контакти меѓу македонците и да се развиат и србите заради тоа што ние припаѓаме на српскиот свет, има контакти меѓу македонци и срби. Благодарам за вашето јавување. Еве интересен момент во продолбочувањето на економските и трговските врски помеѓу овие три земји со своји надворешни политики е и конфликтот на интереси кој што во одреден момент ќе биде неизбежен. Можноста за развивање на трговија со трети земји кои од страна на Европската Унија не се сметаат за позитивни, пример Кина или Русија, наместо да придонесе кон приближување, би придонело наспротив кон одалечување на Западен Балкан од до Европската Унија, барем некои експерти така сметаат. Еве, тие разговараат за можноста иницијативата Отворен Балкан да доведе до создавање заеднички пазар кој би можел да извезува стоки во Кина. Но ова исто така би го оптоварил процесот на преговарање и усогласување на економските политики со Европската Унија. Ова се гледа преку примерот со Србија. Таа има договор за слободна трговија со Кина, но бидејќи
Европската унија нема таков договор, а Србија би сакала да влезе во унијата, ќе треба да го раскине овој договор. Ќе треба ли и ние да се одлучиме што за нас е побитно од отворен Балкан, кои придобивки се поважни? Регионален раст или фасилитиран влез во Европската унија? Ќе треба ли во некој одреден момент да пресечеме што е поприоритетно, еве доколку дојде до некој таков конфликт на интереси и како сметате дека тоа би се одвивало? Добар ден за наредниот гледач. Добар ден, Македонијо. На... Продолжуваме со наредниот гледач. Добар ден. Дали го имаме наредниот гледач на линија? Ало? Да, ве слушаме, повелете. Добар ден, Афродита. Ве слушам. Уште кога се појави идејата за отворен Балкан или Open Balkan, како го вика, бев голем поддржувач, од кои причини? Затоа што ќе се зголеми протокот на луѓе, на капитал, на роба, односно стока. Во секој случај, трговските размени ќе добијат поголем интензитет и, така да ги кажам, компаративните предности, сега да не образлагам многу, се знае што е тоа, ќе дојдат до израз на сите три, меѓутоа ќе ја спомнам тука и Црна Гора, бидејќи и она претендираше и сигурно ќе биде членка на овој сојуз, затоа што и со нив можеме да имаме добра соработка. Кој, бидејќи го слуша председателот на Стопанската комора многу убаво, тој кажа дека точно е тоа, ние се уште не сме економски зацврстнати за да можеме да бидеме конкурентни на останатите пазари, меѓутоа сепак имаме роба која може да се пласира, да речеме виното, ќе кажам, тоа се податоци. Прва земја сме во регионот по искористеност на ИПРД средствата. Втора земја сме во регионот и 22-ра во светот по извоз на вино. Не знам тоа дали ви е познат. Тутунот сега е по 365 денари. Тој може да се пласира исто така. Оризот наш е познат. Сега е над 40 денари. Треба да се субвенционира. Има 18.000 по хектар. Гледам времето, мисля, че... Благодарам за вашето јавување. Интересни поенти, еве токму затоа изборуваме, кои се веќе добиените резултати, но кои се и потенцијалите. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден, Афродита. Повелете. Видите, вака, кажавте дека треба Србија да прекини со Кина, а исто и ние, виденски, сме тргнати кон ЕУ. Јас велам обратното, да си држиме према Кина. Од овие видовне 33 години што ни прават, нема фајде од овие. Менете ова, менете она, а бе што да мениме појќе. Да почниме да се бесиме и да и молиме, исто ќе биде. Намерачиле во пакет да не пикнат ако им требаме. Ако не джаве правиме муаве Совије, Америка, тоа е закон и Македонија, та Америка, кој не зеќе и забранеше да не признај под уставно име, кој немаше машо ќе речи во свето, таја ни го наметна промена на името, само да створи голема Албанија. Многу добро знајме да не вредјам зашто то го прај и кои се поданици на Америка. Гледате, било председател, било премиер, зад него е знамето на Америка. Добро, Америка е ги поддржува овие иницијативи, но сепак Европската унија е таа која што е иницијатор. Не, ни треба таа, поддржува само да ни го одложи влегувањето. Ние 30 години и кусур не лажат.
Доста е лага. Кажав предходно, што треба да се обесиме да ни верува. Па нигде го нема ова. Лага чиста. Чиста лага однесе. Фала, Европа. Добро, ви благодарам за вашето јавување, само да ве коригирам. Ни кажав јас дека Србија би требало да престане да ги прекине односите со Кина, само ги презентирам мислењата на различни експерти, некои се спротиставени, некои одат во определена насока, се со цел за да имаме повеќе аспекти од кои што може да ја анализираме денешната тема. Добар ден за наредниот гледач. Добар ден. Повелете, ве слушам. Само момент да го намалам малку гласо. Е, вака, може. Треба погласно малку да зборувам? Па, јас ве слушам добро, доколку вие мене ме слушате, повелете. Ве слушам одлично. Поздрав до почитуваната Афродита. И многу сум задоволен што после долго време доби врска и да се јавам да кажам неколку зборови. Конкретно, секојаш така сум зборувал и овај пат за темата. Темата, како и многу минаше, се изјаснија и јас сум за тоа да постои Open Balkan, отворен Балкан. Станува збор за земји кои што можат на многу повисоко ниво да го покренат. Не само економската размена. Тука е се и другите односи, нема само економските да гледам, и политичките, тука ќе гледам и спортските, и се што може понатаму да не воведе кон што подобар живот во оваа ситуација во кој што се наоѓаме во неизвестност со примањето на Македонија во Европската Унија. Некако гледаме дека може би заскриено зад предето, ама се прекинуваат врските со истокот, како со Русија, така и со Кина, земји кои што имаат огромно влијание врз, поготово Русија, врз нашата економија, и затоа да се надеваме во иднина да имаме можност и ние тука да си соработуваме, тоа не значи дека ние ќе се отделиме од Европа. Апсолутно. Нека биде тој отворен Балкан. Нека се работи што е можно повеќе. Не се само овие три земји што се, ето е Црна Гора тука, ето е Босника, па ако сака и Хрватите, нека пиват, оти и нив не му светаат ружи. Ако вака во последно време се подобро, така да речем, економски. Благодарам за вашето јавување. Токму така не се работи само за економски придобивки. Тука е и образованието, културата и спортот. Има многу полиња во кои што можеме да очекуваме некои резултати, кои што, како што веќе напоменав, сепак зависат од нивото на реализација и од мотивацијата на владите да придонесат кон понатамошно развивање. Одиме со наредниот гледач. Добар ден. Дали имаме нареден гледач на линија? Ден. Да, ве слушам. Да. Повелете. Во програма, да? Во програма сте. Благодарам. Вака, јас се извинувам кон вас и вашата телевизија, меѓутоа ќе кажам една реченица во контекст на ова што се случува во петокот и денеска. Во петокот јас имам чувство дека вие не ме разбравте добро кога ги спомнав дискриминација на жена и тенџериња. Добро, тоа, но тоа за во петокот веќе е завршено. Не, сакам да се извинам. Тоа не се случува од вашиот медиум, се случува од нас гледачите што не знаеме да се однесуваме во јавност. И што добро, вашиот... петок веќе е завршен, да. Приказ на денеска е понеделник, денеска нова тема. Повторува. И денеска се повторува. Тоа ми е целта. Треба да знаеме, да се однесуваме, да не дозволиме да ни исклучите. А јас мислам дека во петокот не бев разбран. Такво чувство имам. Тоа се случува од нас, не од вас. Вие сте професионални и вашиот предходник беше многу високо професионален. Благодарам за поддршката. Повелете на темата. Да, на темата. Јас мислам дека тоа е моје лично мислење. И Берлинскиот процес, тоа мислам дека опфаќа поширок број на земји од Отворен Балкан. Сега сме само три во Отворен Балкан. И мислам дека ќе биде добро, меѓутоа ги имали очекувањата. Па не можеме веднаш да кажеме, малку треба да помине време. Моето мислење е дека ќе има позитивни очекувања.
Е са, тука малце ние сме во хендикап, што имаме најмал развој. Меѓутоа, треба да се потрудиме да привлечеме, да се отворат бизнеси, дали од наши бизнесмени, или работодавачите ќе бидат странци, тоа е најмалку важно, за да можеме да привлечеме и работници од нашето окружување. Значи, треба да работиме на овој процес, Отворен Балкан. Ако така само чекаме и го имаме тој сертификат, ништо не правиме. Значи, пак од нас зависи. А инаку, ако се развие тоа Отворен Балкан, мислам дека полесно ќе влеземе и во Европската Унија. И да не се надаме дека на Европската Унија црно и се пишува. Јас не мислам така. А тоа кажува Јеско. Благодарам за вашето јавување. Еве, ако сега почна да функционираат некои од договорите, сепак Берлинскиот процес го имаме веќе 10 години, исто така Отворен Балкан се создаде пред неколку години како мини Шенген, значи веќе имаме врз основа на што да донесеме некои заклучоци, но така е веќе видиме како ќе се развива понатаму, како што видовме ве неполна недела, веќе 700 македонци се заинтересирале за пристап до единствениот пазар на труд, па ќе видиме како ќе се одвива тоа понатаму, особено ако се земе во предвид дека сезонските работници нас би ни биле од особена корист, па веќе почекаме да видиме како ќе поминеме туристичката и земјоделската сезона. Одиме со наредниот гледач, добар ден. Добар ден, Афродита. Повелете. Па ова мене Отворен Балкан, Македонија, Србија и Албанија, некако ми личи дека комплет ќе не примат во Европска Унија. Така некако заличува. Не само на мене и на пуно други. Сега ова е добро. Например, ете земјоделците наши можат, например, у Албанија да ги произведува, да ги носат своите производи, поготоа летно време, таму да ги продава. Мислам дека тој пазар ќе донесе некој економски бенефит за Македонија, што ние сме од овие две земји економски понеразвиени. Бруто домашен производ ние имаме 12 милиарди, овакво Албанија ми се чини негде 40-50 милиарди има, така? А Србија има 70, така ми се чини дека е негде. Овако, нека ние со среќа мислам, ќе се работуваме. Ете, например, многу туристи, ја не сум бил во Албанија, што сум били во Албанија, многу се фалат за таму, за однесувањето на албанскиот народ со нашиот, со Србите традиционално добро живееме. Па, ајде, овој Отворен Балкан нека биде показател да не примат побргу во Европска Унија. Афродита, поздрав, пријатно. Поздрав и до вас. Ви благодарам за вашето јавување. Со ова ја завршуваме денешната дискусија. Ви благодарам сите оние кои што не следа и директно се вклучија во нашата емисија. Останете со програмата на Телевизија 24 и секој добро.